13. јули 2019 година во продолжение емитуваме вести. 78 години денеска се одбележа од убиството на Диме Попатанасов. 78 години од убиството на Диме Попатанасов беа одбележани денеска во Тиквешијата. Историчарот Петре Камчевски подсетува дека Попатанасов бил убиен од страна на соработник на бугарскиот фашистички окупатор. Тој всушност беше и првата жртва на фашизмот во овој крај и во Македонија воопшто. Попатанасов бил член на СКОЙ од 1940 година и член на неговиот месен комитет. Во пролетта 1941 година бил назначен за секретар на читалиштето во Кавадарци. Активно го прифатил повикот на местниот и воениот комитет на Кавадарци за прибирање на оружје, муниција и воен материјал, подсетува Камчевски. Свежот цвеќе беше положено на неговиот споменик што се наоѓа помеѓу селата Долни и Горни Дисан Неготинско. Председателот на Сојузот на борци од Неготино Атанас Најдов кажа пред присутните дека Диме Попатанасов бил роден 1917 година во Неготинско, а загинал на денешен ден пред 78 години, додека заедно со двајца свои другари биле на партиска задача во селата од Дисанијата, имале успешни состаноци и разговори со селаните, кога биле наклеветени, пошто Попатанасов бил смртно погоден и загинал на 24 годишна возраст. Така падна првата жртва во Македонија. Смртта на Диме болно се пренесе во непокорената Тиквешија и низ цела Македонија. Под молното убиство на Диме Попатанасов придонесе уште повеќе да се демаскираат бугарските фашистички окупатори и да се прикажат во вистинската светлина, нагласи меѓу другото Најдов. Вчера се славеше Петров ден, а денеска е Павлов ден. Според некои народни верувања, Петар и Павле се иста личност, според други тие биле браќа. Во народното верување, Петар бил богат и сербес, а Павле сиромав и праведлив. Меѓутоа, како што е познато, Петар не бил брат на Павле, туку на Андреј, наречен првоповикан затоа што бил првиот Христов ученик. Потекнувало од рибарско семејство и еднаш кога ловеле риби на езерото, ги видел Исус и ги повикал, пошто Петар заедно со брат му Андреј го напуштиле рибарскиот занает и му се придружиле. Така од ловци на риби станале ловци на човечки души. Исус го признал за син Божи и го нарекол Петар, што значи камен или карпа. Со тоа Исус сакал да каже дека својата црква ќе изгради врз верата на Петар, што била цврста како камен. Пояснува Томе Крстевски, кустос етнолог при Кавадаречкиот музеј. Петар бил силен поборник и пропагатор на Христовата вера, бил трн во очите на еврејските свештеници кои чекале погодна прилика да му се одмаздат. Големиот безбожник и тиранин Нерон бил противник на христијанството, а христијаните ги фрлал во арените со лавови. Тој го осудил и апостол Петар на смрт, но кога сакале да го погубат со распнување, Петар ги замолил да не го прават тоа, зашто не е достоен да умре како својот учител Исус, туку да го распнат со главата надолу. Тој е погубен во Рим, а истиот ден бил исечен и светиот апостол Павле. Затоа Светата Христијанска Црква споменот на овие двајца апостоли го празнува во ист ден, појаснува Крстевски. На иконите светите апостоли Петар и Павле се представени заедно, Петар со клучеви од рајот, а Павле со меч, симбол на собствената смрт. На празникот му предходи Петровденскиот пост, чија должина зависи од Великден. Имено, овој пост започнува од првата недела по Духовдена, бидејќи овој празник е со непостојан датум и зависи од Великден, така и Петровденскиот пост трае различно. Петровден повеќе се смета за црковен празник кој секогаш се слави на 12. јули. Луѓето одат во црква, а кој постел во Петровденски од пост се причестува. Но овој ден може да се работи зашто е во време на најголемата жетва, а според верувањето дури и светецот Свети Петар тој ден земал срп и жнел. Следниот ден под Петров ден, 13. јули, е празникот Павлов ден. Бидејќи претходниот ден, иако е посветен на двајцата славни господови апостоли, сепак се вика Петров ден, овој ден е одреден да се слави споменот на светиот апостол Павле или Павлов ден. Павлов ден жените го држат како празник повеќе од Петров ден. Во некои места на овој ден не се работи за отпајаци, да не го каснат некого при полските работи, жетви, врзување снопови и слично. Вели кустос етнолог Томе Крстевски од локален музеј Галерија Кавадарци. Професор доктор Исто Вучков со совети за производителите на Куртовска капија за поквалитетен рот. Карактеристично е да кажеме за Куртовската капија сега, во овој период, бидејќи Куртовската капија е во фаза на тоа цветење и плодоносење, тој континуитет на заштита уште на недоволно едуцираниот земјоделски производител не му е јасно дека сега
во овој период треба континуирана заштита на Куртовската капија. Што тоа значи? Трипсот, пајакот, лисните вошки, бухачите, сите можни преносители на вируси, сега доаѓаат на свежиот лисот пиперк, кој е во фаза на чоталење, цветење, плодоносење. И сега тука, ако немаме континуитет од заштита на пиперката, ние ќе имаме навистина катастрофална појава на вируси. А тоа кај Куртовската капија е навистина присутно. Еве на Струмичко, еден струмички регион кој имаше по 2-3 хектари под Куртовска, тоа е редуцирано на минимум, бидејќи не можат и немат принос. Ако се береше по 4, 5 и 6 тона, сега се оди на пластеничко производство со Куртовска капија. Каде што пластеникот колку толку штите тој налет од тие штетни чинители. И мислам дека во догледно време, кај нас, после зелката и младиот компир, Куртовската капија ќе биде доминантна точно под пластеници. И таму се добиваат веќе добри резултати и се оди на 4, 5, 6 тона, како што велиме, што е нормален принос. И сега, значајното, тој недостаток, овие наши едукативни емисии се од тој карактер и затоа го потенцирам тоа, значајното за нас е како и каде е едукацијата на земеделскиот производител. Дали тој знае кога треба да ја заштити Куртовската капија и со кои средства? Кога треба да ја прихрани Куртовската капија, за таа причоталењето, кога веќе цвета и плодоноси, да имаме квалитетна пиперка од Куртовска капија. Сето тоа што се работи сега е стихиски неконтролирано. Некој производител ставил повеќе ѓубре, има бујна маса, а нема род. Тоа е поради дисхармоничниот однос на почвата. Некој вика 10 пати прскам, пак имам вируси, пак имам вошка, пак имам трипси и така натаму. Значи, тој со диагнозата и со моментите на третирање, и концентрацијата и дозата на препаратот, и компатибилната комбинација која треба да се примени и за болест, и за штетници, и за мотивација на коренот за развој, сите тие работи се сега стихиски, произволни и неконтролирани. Должност ни е да го чуваме непроценливото археолошко богатство, изјави премиерот Зоран Заев по вчерашната посета на Стоби. Ова лето, археолошкиот локалитет Стоби повторно го свртува вниманието на јавноста и тоа со право. И покрај 100 години археолошки истражување на локалитетот, Стоби се уште не престанува да изненадува и воодушевува со нови откритија. Информацијата дека 18 студенти од САД, Канада, Кина, Австралија, Шведска и Ел Салвадор, учесници во школата за археологија, заедно со нашите археолози и други вработени во Стоби, имаа исклучително откритие, ретка мермерна скулптура на Дионис, богот на виното, на плодноста и заштитник на театарот, кој што го заслужува највисокото внимание. Стоби е крстосница на цивилизациите и на народите на овие простори и наша должност е непроценливото археолошко богатство да го откриваме, да го чуваме и достојно да го негуваме и презентираме на светот. Затоа Стоби денес е жив и отворен град. Новите стобјани се истражувачите и конзерваторите инволвирани во сите проекти на Националната установа Стоби. Во рамки на истражувањата на комплексот од околу храмот на Изида е откриен дел од уште еден мозаик, фрагменти од штуко декорација и фонтана кои зборуваат за раскошот кој го уживале свештениците на Изида во Стоби. По 2009 година ова е прво откритие на мозаик во Стоби кој датира од 4 век. Ископувањата на старата епископска базилика резултираа со откривање на дополнителни делови од најстарото рано христијанско сликарство во нашата држава, кое секако веднаш ќе биде конзервирано. До крајот на годината и прекрасната крстилница, а епископската базилика ќе добие нова покривна конструкција. Во јули ќе започне и реализацијата на можеби најголемиот проект
на Националната установа СТОБИ, проектот за конзервација и реставрација на театарот. Во овој грандиозен споменик на римскиот период, пред очите на 7600 гледачи, се одвивале театарски представи и гладиаторски борби. Денес тоа е предмет на континуирана истражувачка и конзерваторска работа, чија главна цел е научна публикација, презентација и ревитализација за современи културни настани, кои го бележат новото поглавје на живиот град СТОБИ. Покрај Интернационалната школа за археологија, во СТОБИ се одвиваа уште две интернационални конзерваторски работилници како дел од соработката со Фондацијата Балканско наследство од Република Бугарија, на кое што секако сме им благодарни. 12 студенти од САД учествуваа во процесот на документација и конзервација на мозаици, керамички и стаклени предмети. Со помошта на студентите се вршеше превентивна заштита на мозаикот во куќата на Апартени, кој се отвара прв пат после 70-те години на минатиот век. За сите овие достигнувања треба да им честитаме на сите вработени во Националната установа СТОБИ, начело со директорот Спасе Перовски, а наша должност е секако во иднина да обезбедиме најпознатиот археолошки локалитет во Република Северна Македонија, да ја добие сета потребна поддршка во истражувањата, заштитата и промоцијата, затоа што културното наследство е универзална вредност на целото човештво, која мора да ја негуваме, зачуваме и пренесеме на идните генерации. Подпишан договор помеѓу владите на Република Северна Македонија и Република Србија за воспоставување на заеднички контроли на граничниот премин за меѓународен патен сообраќај Табановце-Прешево. Еве, јас сакам да изразам задоволство што денеска имавме можност да оствариме билатерална соработка, односно една средба помеѓу Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија и Министерството за внатрешни работи на Република Србија. Да се заблагодарам на мојот колега Небојша Стефановиќ за гостопримството и задоволството е уште поголемо затоа што денеска имавме можност да подпишеме договор за граничниот премин Табановце-Прешево, за меѓународен граничен премин, за one-stop control, нешто што е новост и за мене исклучително важно и за Република Северна Македонија, што за прв пат подпишуваме ваков договор со некој од државите од соседството. Затоа сметам дека важноста на овој договор е уште поголема, што ќе овозможиме брз проток и на луѓе и на стоки помеѓу Република Северна Македонија и Република Србија и на еден многу побрз начин да може да се преминува оваа граница. Се надам дека ова ќе помогне не само на граѓаните, ова ќе помогне и на стопанството, а стопанството е многу важно за да имаме подобар животен стандард и во едната и во другата држава. Обшта констатација е дека треба заеднички да работиме на подигнувањето на нивото на безбедност во двете држави, со тоа на нивото на безбедност и во регионот, затоа што безбедноста е основа на развојот на се во едно општество, развојот на економијата зависи исклучиво од безбедноста и денеска разговаравме токму и во тој дел да ги подобриме оперативно нашите соработки во делот на борбата против трговијата со луѓе, борбата против организиран криминал, трговија со дрога, со оружје и да заеднички допринесуваме кон регионалниот мир и генерално кон глобалниот мир и безбедност. Ние ја оценуваме соработката како исклучително добра во целиот изминат период и ни преостанува да ја подобруваме во наредниот период уште повеќе, да работиме оперативно на заеднички акции кои што ќе ги потврдат овие наши заложби. Разговаравме за отворање на еден нов граничен премин, да ја започнеме постапката, тоа е Лојан Емиратовце, да на некој начин создадеме услови на тоа локално население да имаат подобар премин, а воедно и Србија и Македонија да воспостават една подобра контрола на минување на овој дел и затоа сметам дека работните групи веќе ќе започнат веднаш да створат правни услови и можности да можеме да ги отвориме овие гранични премини. Така да, генерално, сметам дека имавме една одлична средба на која што подпишавме, реков, историски
договор за двете држави, кој што ќе даде еден нов импулс во нашите односи. И ова е уште една јасна порака на пријателство помеѓу македонскиот и српскиот народ, помеѓу граѓаните на Северна Македонија и на Србија, порака која што треба да ја негуваме и порака која што треба многу често да ја праќаме помеѓу граѓаните на двете држави. Уште еднаш благодарам на гостопринството. Кога ќе стапи? Договорот треба да стапи на 1 август, да започне веќе со работа граничниот премин по нов режим. Очекуваме дека веднаш сега, после подпишувањето на договорот, да се спроведат сите тие процедури кои што се во однос на стапувањето на сила, да се подготват и подпишат протоколите за работа и помеѓу Царинската управа на двете држави и помеѓу Министерството за внатрешни работи, и веќе од 1 август граѓаните да ги почувствуваат бенефитите. Хвала лепо. Од спортот, клубовите и кошаркарите најдоа компромис, намалена за гарантираната минутажа за македонците. Раководството на Кошаркарската федерација на Македонија преку соопштение до јавноста потврди дека е постигнат договор за решавање на конфликтот по барањето на клубовите за модификација на правилото за настап на домашни играчи на теренот. Прифатен е последниот предлог на клубовите, кој ќе значи задржување на старото правило до плейофот, а потоа укинување на сите ограничувања за настап на странци по завршувањето на Суперлигата. По иницијативата на Сдруженијето на Праволигаши за промена на членот од регистрацијскиот правилник за минимален број на домашни играчи на терен во текот на целиот надпревар, Кошаркарската федерација на Македонија организираше неколку состаноци на кои покрај раководството на Кошаркарската федерација присуствуваа и членови на Асоцијацијата на кошаркарски играчи и представници од клубовите кои ќе се надпреваруваат во првата машка кошаркарска лига. По државните состаноци донесено е конструктивно решение кое ги задоволува интересите и на играчите и на клубовите и ќе придонесе за понатамошен развој на домашните кошаркари, ќе ги поттикне клубовите интензивно да инвестираат во младинските селекции, а при изборот на странски играчи критериумот за квалитет да биде на многу повисоко ниво. Измената ќе гласи: клуб од Прва лига мажи да има право на пријавување и настап на најмногу 4 странски играчи во составот на еден надпревар со настап не помалку од 2 домашни играчи во игра на целиот надпревар до завршување на регуларниот дел, Суперлигата и плей-аут надпреварите, во плей-оф надпреварите, полуфинале и финале, како и во полуфиналните и финалниот надпревар во купот, нема да има ограничување на бројот на домашни играчи на терен во текот на целиот надпревар. Правилото ќе биде процедурално процесирано низ структурите на федерацијата и ќе има неколку годишна примена, се вели во соопштението на Кошаркарската федерација. Времето утре променливо облачно и посвежо, предпладне со врнежи од дошт, проследени со грмежи, ке дува умерен ветер од северен правец, УВ индекс 7, температура до 29 степени. Емитувавме вести, имајте пријатен викенд со нашата програма.